15 лица се приведени од 19 осумничени, меѓу кои 4 адвокати и еден извршител, при полициската акција Чекан, која била реализирана утрово во Гостиварскиот регион, информира Министерството за внатрешни работи. Двајца од осумничените се во странство, а по двајца се уште се трага. Со ова акција сузбиена криминална група која ги вршила кривичните дела, злосторничко здружување, изнуди, лихварство, перење пари и друго, а делувала во Западна Македонија. Кривични пријави ќе бидат поднесени против 18 лица од Гостивар и едно од Скопје на возраст од 24 до 56 години. Осем против физичките, кривично правно ќе биде гонето и едно правно лице, односно Друштво за угостителство, туризам, трговија и услуги Golden Place MM Doel Маврово, чиј собственик и управител е пријавената сопруга на првопријавениот главен организатор на групата. Криминалната група организирана од страна на петеми на првоосумничени според досега документираните сознанија започнала да делува во континуитет од 2008 година, претежно на територијата на општина Гостивар. Адвокатите и извршителот на организаторите им укажувале помош со изработка на фиктивни и други договори и документација, на тој начин сторувајќи ги делата злосторничко здружување, фалсификување на исправа, употреба на исправа со невистинита содржина и злоупотреба на службената положба и овластувањето. Мотивот на криминалната група бил стекнување со противправна имотна корист од извршените кривични дела, а така стекнатата имотна корист ја пуштале во легалниот платен промет, за што користеле голем број на собствени фирми, банкарски сметки и вложувале во недвижности, во превозни средства, се стекнувале со недвижен имот, како и со давање на незаконски позајмици на физички и на правни лица, при тоа пресметувајќи им високи лихварски месечни камати. За враќањето на позајмиците бил вршен притисок, при што биле користени сериозни вербални закани и физички напади врз оштетените. Организаторите на криминалната група со повеќе лица од Гостивар, меѓу кои собственици на фирми, стапувале во должничко-доверителски односи, давајќи им различни суми на девизни парични средства како позајмици со лихварски камати од 8 до 20% месечно. Па откако ќе ги довеле во неликвидна економска состојба, им упатувале сериозни вербални закани, вршеле физички напади, а потоа ги терале да склучуваат фиктивни нотарски и адвокатски договори, кои што биле составувани од осумничените адвокати. Со вака склучените договори за купопродажба на недвижен имот или возила, на неколку лица од Гостивар и околината им го присвојувале нивниот недвижен имот или нивните возила и со помош на извршителот покренувале и спроведувале постапки за извршување врз имотот на оштетените. Според полицијата, главниот организатор на криминалната група успеал да пушти во оптек над 860 000 евра. Од останатите извршени финансиски анализи за пријавените физички и за пријавеното правно лице се утврди дека постои основано сомнение дека го сториле и кривичното дело перење на пари и други приноси од казниво дело, претворајќи ги криминално стекнатите пари во недвижни средства и движна собственост, со што сториле действија со кои се опфатени битните елементи на наведеното кривично дело. Од наведените причини до основното јавно обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција ќе биде даден предлог да се покрене барање за отворање на истрага, при што од досега обезбедените докази е утврден износ од над 2 милиони евра и над 50 000 американски долари, кои ги пуштиле во оптек во банките и другиот правени финансиски сообраќај во Република Македонија, па поради тоа од страна на Министерството за внатрешни работи се предлага против пријавените биде поднесено барање за отворање истрага, а за недвижниот имот со кој што располагаат да се преземат мерки за поведување постапка за ставање под забрана за отуѓување имот, како и замрзнување на сметки во сите банки се до донесување на правосилна пресуда заради евентуална конфискација, при што се предлага да се покрене обвинителен предлог за отворање на истрага со цел да се докаже кривичната одговорност на сите пријавени. Утрово полицијата извршила претрес во вкупно 19 локации во Гостивар. При претресот во домот на едно лице било пукано кон полицијата, но осумничениот веднаш бил совладан и приведен.
До сега во постапка за одземање се 20 патнички возила, над 43.500 евра, 12.000 швајцарски франци, 240.000 денари, 4 пиштоли без дозвола, една ловџиска пушка, 60 куршуми, рамки за пиштоли, мобилни телефони, сим картички и други документи и предмети. Обезбедените лица ќе бидат изведени пред надлежен судија во Основниот суд Скопје 1.